А од другава страна, вашија дига до небеса. Јас ќе ви кажам само едно. Од баба невеста не бива. Јас да ви кажам. Ако сакате да имате држава и председател, тоа е човекот. Председател е да подржи партија му и за победа. Мислам дека тоа е да, мислам дека тоа е се. Јас имам прашање до вас, Кумановци, ако може. Победуваме ли?